Во принцип, ние доаѓаме од печатен медиум и во печатен медиум сме имале време, самијата природа на работата давала време да можеш да ги допровериш работите. Иако можам да кажам за една, само не би сакал да спомнувам имиња, со кое што лично еве сум се срамел и ми би била прилично тегобна. Стануваше збор исто во трката со времето, да бидеме ние први за... Објавивме дека се породила сопругата на некој, не го именувам, познат функционер, во тоа се случи, значи, многу одамна. И ние тоа го објавивме, потоа без некој, го објавивме од неименувани болнички извори. Без да добиеме дозвола тоа да го објавиме од семејството или од самата родилка, и во следниот за жал се случи дека детето починало или било мртвороденче и ние веќе не знаевме што со себе. Едноставно имавме додуше разбирање и од семејството и од функционерот, па тоа го решивме со едно извинување кое што повторно од етички причини не го направивме јавно, меѓутоа ние лично се извинивме, испративме некакво цвеќе, таа го прифати тоа извинување и така целата работа се заташка. Тоа ми беше после една голема лекција да не се брза, посебно кога станува збор за такви чувствителни прашања, како што се умирачки, како што се раѓања, како што... Затоа што ние не сме лекари да некого да утепаме, меѓутоа можеме да уништиме и семејства, можеме да уништиме и нечи живот и нечи кариери. После тоа, секогаш два пати, три пати проверуваме, посебно кога станува збор за такви случаи, бидејќи во такви случаи, обавезно мораме да го имаме изворот. Дали е изворот од семејството, значи да се наведе, потврди семејството, дали е изворот официјален болнички со име на докторот, тежурен, тој и тој, или такво нешто, инаку неименуван болнички извор веќе никогаш не користиме.